Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Јас начнав неколку теми кои што зборуваат за некоја можеби подалечна иднина, но мислам дека што порано ги отвориме овие теми, тоа побрзо ќе зачекориме кон таа иднина. Не мора да гласаме електронски од утре, но можеме да размислиме барем да го прошириме пристапот физички на гласање, дали преку дополнителни денови за гласање, повеќе часови, простории кои што ќе може да се користат надвор од училиштата, кои што веројатно ќе се користат, се надеваме дека ќе помине пандемијата и ќе се користат за учење, но гледаме во други држави дека има можности не само преку електронско гласање или гласање преку пошта, туку и други можности за физичко учество и гласање, не само еден ден 12, односно како доаѓа тоа, 12 часа. Мислам дека можеме да направиме чекор повеќе во тоа. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.